Ќе се бориме за десоросоизација на Република Македонија и јакнење на независен граѓански сектор, кој нема да биде под ничија контрола. Десоросоизација. Ова беше на власта која замина најава за битката со граѓанските здруженија, кои се финансираат од странски фондации и организации. Со цел да се победи во ова, владата на ВМРО-ДПМНЕ во буџетот за 2017 година одвои 800.000 евра, или четири пати повеќе од претходната година. За дел од граѓанските организации не е спорно што владата одвојува пари од државниот буџет за да се финансираат проекти. Спорни се критериумите и кој ги добива парите. А во основа, клучниот проблем е тоа што нема отворен повик, најчесто. Значи, средствата се доделуваат со некакви одлуки и програми на министерствата. Однапред определени и однапред се знаат организациите кои што ќе го добијат тоа. Еден пример се средствата од игрите на среќа и лотарија, кои што се доделуваат на многу ограничен круг на граѓански организации, кои што се од заедницата на инвалидски здруженија. Тоа се седум до девет организации кои што секоја година редовно ги добиваат овие средства. Значи, на некој начин имате преференцијален статус на овие организации кои што работат исклучиво во еден сектор, значи лица со хендикеп, а една цела низа на организации кои што исто така се успешни и делуваат и во истата област, немаат никаков пристап, затоа што едноставно не можат да се пријават за овие средства да аплицираат. Дополнително, организациите кои што ги добиваат овие средства на некој начин не се обврзани да дадат било каков отчет на јавноста за тоа што направиле со тие средства, колку се успешни програмите кои што тие ги работат, на пример. А спорна е и висината која се одвојува од буџетот. На пример, тоа што сега кај нас се зголеми од 250.000 евра на 850.000 евра, во Хрватска 7 милиони. А Хрватска само два пати поголема и по број на организации, и по број на жители, така да ние треба да се стремиме тој износ што е директно само за граѓанските организации да се зголеми значително, значи да стигне некаде 3, 4, 5 милиони евра годишно на отворен конкурс за сите организации, независно. Од друга страна, кај нас е вкупниот буџет, вкупните износ на средства од буџетот што завршуваат на било кој начин преку општини, преку министерства во граѓанските организации е околу 5 милиони евра, а во Хрватска тоа е 230 милиони. Значи, далеку сме од она ниво кое е пожелно на државно финансирање и со тоа развој на граѓанскиот сектор. Не се почитува ниту законот кој одредува колку пари се префрлаат од државната лотарија. Нашата законска рамка дозволува дистрибуција на некаде од 1 милион до 2 милиони евра за граѓански организации. Праксата покажува дека дури и ваква каква што е законската рамка не е максимално искористена. Значи, никогаш не се доделени максималните суми, односно се доделувани некаде 1 милион и 200.000 евра годишно, тоа се максималните средства кои што се доделени на граѓански организации. Со промена на законската рамка ќе се овозможи, значи, поголема поддршка на здруженијата на граѓани. Со ваквото зголемување на финансирањето ќе се постигнат неколку работи, вели Кржаловски. Приватното финансирање и финансирањето со пари од странство би било минорно, а и би се исполнил и еден предуслов кој ќе дојде со отварањето на преговорите за членство во Европската Унија. Тогаш владата на Македонија ќе треба да одвојува пари за финансирање на невладини проекти во други држави. И секако, во равенката граѓански сектор, процедури на финансирање и висина на одобрени средства од буџетот и од државната лотарија треба да бидат и политичките партии. Груевски од името на ВМРО-ДПМНЕ во декември го најави нивниот став. После ова не дадоа одговор како конкретно би го решиле ова прашање. Оставаа тоа да го направи СДСМ, кој сега има мнозинство. А од СДСМ не одговорија како би го регулирале ова прашање. Само премиерот Зоран Заев најави дека ќе се сопре исплатата на 800.000 евра, на како што тој ги нарече патриотските и сомнителни граѓански организации, а за кое решение за исплата потпиша Никола Тодоров, една недела пред да му заврши вицепремиерската функција во владата на ВМРО-ДПМНЕ.